Втор ден по ред Штип е домаќин на Балканското првенство во одбојка на песок за У22. Дел од натпреварите се одиграа вчера во текот на денот, а синоќа свечено настанот го отвори градоначалникот Благој Бочварски. Да им посакам топло добредојде на гостите, секако и да победат најдобрите екипи. Знаеме дека спортот е она нешто кое што не зближува, кое што ги прави спортистите поамбициозни, ги прави оние кои што спортуваат во ова ново модерно време на технологија понапредни и со тоа го развива нивниот спортски дух и тимскиот дух. Затоа уште еднаш да посакам да имаме успешен турнир, успешно Балканско првенство. Честа да биде домаќин на ова првенство, градот Штип ја има по трети пат. Иницијативата за тоа е благодарение на Одбојкарската федерација на Македонија. Сега за сега тече според планираното, според договореното. Атмосферата е прекрасна, еве можете и да забележите. Времето викендов ќе не послужи, јас се надевам, денеска беше навистина убаво. Манифестација од ваков тип е навистина прекрасно е да се поддржуваат и ние како федерација секогаш сме излегувале и ќе излегуваме во пресрет, бидејќи спортот е оној кој што шири една поинаква порака, која што треба да им се пренесува на младите генерации, а понатака да се негува и да се пренесува, нели, од генерација на генерација. Влезот на натпреварите во дворот на гимназијата Славчо Стојменски е отворен за сите, а натпреварите продолжуваат и утре, кога ќе се знаат славениците. Во Штип гостуваат девет репрезентации, составени од девет машки и 12 женски екипи.